Влажниот и студен воздушен бран кој го зафати поголемиот дел од европскиот континент ни донесе температури и временски услови кои не се соодветни за овој период од годината и подпросечни температури, но и врнежи од дожд и снег. Во Шпанија за изминатово денонокие имавме врнежи од снег. Ваквата временска состојба ќе продолжи во текот на утрешниот ден, односно на повеќе места ќе се задржи претежно облачно и врнежливо време. Ниска дневна температура прогнозирана за Мадрид утре до 10 степен, во Лисабон 14, Париз 17, 17 степени во Цирих, Амстердам дневна прогнозирана температура до 16 степен. Слична временска состојба не очекува и во Берлин, таму дневна прогнозирана температура до 12 степен, Прага 10 степени, во Будимпешта 11 степени. И на Балканот изминатите денови имаме претежно облачно и врнежливо време со ниски утрински, но и дневни температури. И во текот на утрешниот ден во дел од Балканскиот полуостров ќе се задржи слична временска состојба. Сарајево утре со дневна температура до 15 степен, во Лјубљана 10, Загреб 13, Белград 21 степен, во Подгорица 19 степени и Тирана 23, Солун утре со дневна температура до 20 степен. Променливата временска состојба продолжува и кај нас. Утре во поголемиот дел од земјата ќе превладува променливо облачно време во делови од земјата. Во првата половина од денот ќе имаме и сончеви периоди, но попладне на повеќе места нестабилно со пороен дожд, краткотраен пороен дожд, како и засилен ветар. Дневната температура за Скопје утре до 21 степен, во утринските часови 6 степени над нулата. Куманово 21 степен, 21 и во Тетово, Густивар 20, Маврово дневна прогнозирана температура до 14 степен. Во текот на утрешниот ден ќе биде и ветровито, ќе имаме умерен повремено засилен наместа и силен ветер кој на моменти наместа ќе достигнува брзина и над 70 км на час. Крушево утре дневна температура до 15 степен, во Охрид и Претор 18, Битола 20, во Дебар и Прилеп дневна прогнозирана температура до 19 степен. И во југоисточниот дел од земјата слична временска состојба, во поголемиот дел од денот ќе се задржи променливо облачно време, но овде ќе имаме и сончеви периоди. Гевгелија со дневна температура до 21 степен, како и во Кавадарци, Демир Капија и Дојран, во Струмица и Радовиш дневна прогнозирана температура до 19 степен. Во Берово наутро сутринска температура од 3 степени над нулата, дневната температура до 17 степен, Крива Паланка 19, во Штип и Виница дневна прогнозирана температура до 20 степен. И во сабота не очекува слична временска состојба, особено во првата половина од денот. Ќе имаме променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд, кои кон крајот на денот постепено ќе престануваат, а облачноста ќе се намалува. Дневната температура ќе забележи пораст и ќе се движи во интервал од 13 до 25 степени. Во недела веќе ни следува стабилизирање на временската состојба во поголемиот дел од земјата. Ќе имаме сончево време со мала до умерена локална облачност, како и релативно потопло. Дневната температура ќе биде во интервал од 21 до 29 степени. Слична временска состојба не очекува и во понеделник. Со оваа информација се одјавуваме. Останете понатаму со Телма и пријатно.